Електричен столб поставен пред домот на жител на село Бели му прави проблеми. Не може ниту да влегува со автомобил или трактор, ниту да излегува од гаражата. Бара надлежните од ЕВН да го дислоцираат електричниот столб, за да се овозможи влез и излез до куќата, за што побара помош и од местната заедница на селото. Пуштал барање до ЕВН за оваа бандера, што му е пред врата, да се тргне. За неколку пати, дури три пати, и две барања има до општина Кочани. ЕВН не реагира. Има и барања секојдневно до местната заедница. Пошто никој не реагира, пошто човекот не може да си влезе во влезот. Никакво возило да влезе. Има потреба да влезе трактор, камион, кола. Не може ни кола да си купи, пошто нема каде да остави. Треба да стое на улицата. Ајде, и бараме од ЕВН да излезат во сусрет на терен, на човекот, на жителот наш, да му ја тргнат бандерата. Кога почнал да си ја прави куќата, му кажав дека ќе ја тргне, ама уште до ден денес тоа не му се реализира. Од ЕВН ние пуштаме ги барем писмено, ние отидовме усно, викат само писмено. Од тоа писмено уште нема ништо. Од ЕВН велат дека такви случаи имаат околу 20-тина годишно и процедурата не е едноставна. Од пријавените на годишно ниво се решаваат само едвај пет случаи, бидејќи останатите не можат да ја платат изведбата, која што е прилично скапа. Инаку, електричните столбови се поставувани пред 40-тина години и затоа поместувањето оди тешко, а слични барања до ЕВН стигнуваат повеќе од урбаните средини отколку од селата, велат од претпријатието.